Ова место со околу 200 куќи е сместено во Долен Полог, Тетовско. Се наоѓа во убава, но навидум чиста природа, бидејќи е во непосредна близина на индустријската депонија на поранешниот комбинат Југохром. Пожолтени води се сливаат во реките, нивите се наводнуваат со канцерогена вода со хром. Селските бунари се загадени. На ваквото загадување веќе со години се жалат жителите на Јагуновце. Јас сум представник на селото. Кај мене не дошел ни еден инспектор да рече дај да идемо да видимо. Неколку пути водата доаѓа, ете реката е туѓе доле, може идете да снимите. И ќе видите у каква состојба е и реката, не е ни очистена, не е ништо. Некојаш доаѓа зелено, некојаш плава, некојаш кафена. Ете имам и бунар у дворо таму, исто и тој е загаден, се загади се од кога направија канализацијата. Значи се измеша таа водата и сега тоа е. Индустријската депонија на Југохром представува бихроматно блато кое содржи шестовалентен хром, металуршка шлака, градежен шут, како и комунален отпад кој доаѓал од фабриката, но и од околните населени места. Иако производството во поранешната фабрика Југохром завршило уште во 90-тите години, сепак анализите покажуваат дека индустријскиот отпад има влијание врз животната средина. Бихромното блато се проценува на количина од над 300.000 тони. Екоактивистите предупредуваат дека депонијата преку почвата ги загадува и подземните и површинските води. Анализите покажале дека шестовалентниот хром е присутен во подземните води во непосредна близина на депонијата и на Жеденскиот масив. Хром бил детектиран и во Вардар. Екоактивистите сметаат дека и големи количини на опасен отпад се несоодветно складирани или расфрлани низ металуршкиот комбинат, кој исто така се сериозна закана за околината. Шестовалентниот хром кој со години е таму и е една од црвените точки на најзагадени места во Европа. Ние сме повикувале што поскоро да институциите да преземат акција за расчистување на овој отпад, затоа што последниците ќе бидат многу големи за Скопје. Со загадувањето на подземните води кои одат на кај Рахче, сериозно треба да се размислува што понатака со водата за пиење за цело Скопје. За да се елиминираат штетните влијанија од 2002 година, депонијата се прочистува преку систем, велат од Инспекторатот за животна средина. Изведен е дренажен систем кој го носи хромот преку пумпна станица во пречистителната станица во комбинатот Југохром. Континирано работи и врши пречистување на неутрализација усвари на активниот шестовалентен хром. Од базенот се презема значи контаминираната вода со шестовалентен хром и се пречистува во пречистилната станица и како неактивен хром се пушта во реципиент реката Вардар. Од Инспекторатот за животна средина тврдат и дека индустријската депонија не представува опасност за Вардар и изворот Рашче. Анализите од изворот Рашче покажуваат дека никогаш не се детектирани такви количини или концентрации во резултатите. Додека екоактивистите инсистираат индустријската депонија и целиот отпад од Југохром да биде целосно отстранет од Министерството за животна средина, била дека подготвуваат нацрт план за изградба на нова и современа пречистителна станица.